Здраво, ова е 386-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтанна критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Highest to Lowest од Спайк Ли, во кој станува збор за Дейвид Кинг, глумен од Дензел Вашингтон, музички магнат кој е попознат во народот како човек со способност да слушне и препознае музички талент во подем, кој може да му ја вивне кариерата во облаци, меѓутоа ќе биде затекнат во еден заговор за откуп, впрегнувајќи го во морална дилема од живот или смрт, при што по грешка, наместо да биде кинапиран неговиот син, ќе биде зграбчен синот на неговиот шофер и долгогодишен пријател, поставувајќи прашањето дали неговото дете вреди подеднакво толку колку детето на богаташот. Претпоставувам дека сите сте запознаени со култниот филм на Акира Куросава High and Low од 1963 година, адаптацијата на новелата King's Ransom од Ед Макбејн, филмот кој го ремейкува Ли, па затоа само ќе го пофалам за позајмувањето на лајт мотивот од ова дело, процесот на кинапирањето на погрешниот син и имплементирајќи го во модерен контекст на неговиот Њујорк, соодветно заменувајќи ја индустријата на чевли со музичката индустрија. Токму генијалната идеја за надвиснувачката уцена за погрешниот син е универзална и бесмртна, или ја има направено соодветната одлука да ја засади во модерен Њујорк, поточно во музичката индустрија, која сама по себе секој ден се менува, конкуренцијата е неизмерна, така што веродостојноста е голема дека некој ќе се обиде да забие нож во грбот на кралот со киднапирање на принцот на империјата. Девид го затекнуваме на еден од неговите животни крстопати, каде има план да го откупи лейбелот, со кој директорува, затоа што има потреба да земе превласт врз музичката индустрија и да ја врати љубовта кон тековната музика, која се крие на сокаците и чека да биде откриена од него. Киднапирањето ја отвора неговата морална дилема, во која од една страна тој е арогантниот надмен деспот кој не сака да даде $1,000,000 за откуп на погрешното дете, додека не му биде посочено дека кога луѓето ќе дознаат дека нема намера да го плати откупот, може да се збогува и со почит од широките маси и да ја фрли издавачката куќа во заборав, затоа што под денешното будно око за многу помали одлуки се канцелираат луѓето, без разлика на тоа што секое чудо е за 3 дена. Лесно е да се согледа дека штом се вкуси раскошниот живот во тмениот дом, нема човек кој би се откажал од погодностите, вложувајќи ги севкупните заштеди, но кога ќе се каже дека сите знаат како му е во чевлите на кралот, кој е на раб да го загуби кралството, кој цел живот го градил, не знам баш дали и колку се способни да сочувствуваат за да ја донесат таа одлука, исто како што не е неговиот син со нож под грло, па Дейвид не може да се лиши од дилемата. Музичката индустрија има двојна намена во делото, па затоа препознавањето на композицијата со која ќе се себе открие киднаперот го наоѓа своето место во криминалистичката со актуелната плейлиста на синот, а кога е во прашање неговата мотивација, секако дека вниманието е најголемата валута во денешницата за доаѓањето на вечниот стремеж по слава и седнувањето на тронот на идолизираниот еминентен крал, па макар и краткотрајно. Киднаперот е еден од тие артисти кои без разлика колку напорно работеле на својот занаед, никогаш не ја добиле таа шанса да се докажат и во мигот кога смета дека е предоцна, го презема од шајниот потек за да ја предизвика судбината. За секој еден што ќе ги добие своите 5 минути на слава, има стотици илјади кои за секојаш ќе останат во сенката, без разлика на талентот или посветеноста на работата. Во случајот на овој филм, во епилогот ќе ги добие своите минути под рефлекторот, но од зад решетки. Несомнено дека има неколку предупредувања на кои се алудира во делото, до каде може да се доведе денешниот шоу бизнис и начинот на кој се казнуваат звездите, кои ќе се искачат на пиедесталот на успехот, каде воајерскиот аудиториум нетрпеливо ја чека грешката, која ќе го иницира нивниот вртоглав пат, кој ќе може да го посведочат, во спротивно ако треба ќе се налепат. Една проблематика која наголемо е присутна во оригиналниот филм, а тука само се начнува, е огромниот јас помеѓу финансиската нееднаквост, каде меѓу Пол и Дейвид има една поврзаност меѓу господар и слуга, во која има финансиска зависност, која се начнува дека е постојачка уште од мали нозе пред да се одвие действието во модерниот замок на кралот, кој како да го дизајнирал Алмодовар, кој го чекаме да го направи правилниот избор.
Ова не е прв пат да ги погледнеме Џефри Рајт и Дензел Вашингтон заедно на филм, ги издружија силите најпрвим во The Manchurian Candidate, така што ова е опасен двоец, каде многу лесно делува уиграната динамика на нивните ликови за да забележиме кој во каква подредена ситуација се наоѓа, а дополнителна автентичност додава што синот на ликот на Џефри го глуми неговиот син од реалност. Ова е една од многуте животни улоги на Вашингтон за кој е роден да ги глуми. Аналогија по очајната потрага по славата ќе повлечам со The Perfection, додека пак нездравата обсесија со славните од секогаш била тема на филмската уметност, од Der Fan до Antiviral до Perfect Blue, а исто така голем е бројот на филмови за кои млади хип-хоп артисти се желни за светска слава во манирот на 8 Mile. А ако се обидам да набројам крими трилери во кои се уценува богаташ да плати откуп за некој кинапиран член од блиските, тогаш епизодата ќе трае со денови, од Abigail до The Candy Snatchers па се до Wait Until Dark и The Collector. Музиката, најчесто во филмовите на Ли ја компонира Теренс Бланчард, но не е таков случајот и со новиот филм. Имено, новиот филм музичкиот скор го работи Хауард Дросин, кој соработуваше во минатото со режисерот на 25th Hour, а тука Дросин е заложен за класична оркестрација со гудачка и дувачка свита и пијано, кои во линија го следат текот на нарацијата, од перспективниот живот до дестабилизираната уцена и носењето на тешките одлуки, тензичната потрага, со нагазена оркестрација која повеќе би одговарала на еден класичен Холивуд, додека пак на саундтракот се наоѓаат хип-хоп артистите кои се појавуваат и пред камерите. Неодамна ви говорев за уште една естетизација на Њујорк од страна на кинематограферот Метју Либатик, кога беше опрашање новиот филм на Аронофски, а во филмот Нали многу добро знае кои се препознатливите белези на еден негов кадар, така што се разбира дека ќе го добиеме препознатливото доли со зум, ги овековечува и њујоршките улици и препознатливото милје на градот, барем за режисерот. Само не очекувајте долги кадри со габаритен диалог и широк план во кој сите се во фокус како во филмот на Куросава. Ли не игра на таков начин. Монтажата ја работа долгогодишниот монтажер на Ли, Бери Александер Браун, во соработка со Алисон Си Џонсон, кои знаат да го запратат ритамот на музиката и направат нанис со кратки кадри во експликациите, но исто така и наменски да помешаат употреба на кадри на 16 и 8 мм филмска лента. Така што Ли се потруди да биде забавно за следење сценариото, монтажерите го задржуваат вниманието, а актерите пленат со изведбите, особено Дензел и Џефри. Брканицата на предавањето на парите воопшто не е за подценување како е склопена во монтажа. Режисерот Спајк Ли неколку пати бил застапен во видеологија со засебни рецензии на Дейвид Бърнс American Utopia и Black Klansman, меѓутоа исто така кога најдов слободно време да ја изгледам неговата севкупна филмографија, направив избор на неговите најквалитетни 5 филма според мене, така што со оглед на творештвото можам да заклучам дека доста често е застапен во емисијата и се вклучи во малиот круг на автори со 3 филма во 386 епизоди, а по документирањето на настапот на Дейвид Бърн, тој сними ТВ серија за њујоркчаните кои успеа да го надградат разорнатиот град во NYC Epicenters 11.9 до 2021, како и севкупна рекапитулација на фамозните рекламни видеоспотови за Nike, продуцираше бројни кратки филмови, режираше и ТВ серија за последиците од ураганот Катрина во Катрина, Come Hell and High Water, реклама сними за Fiat, се појави во сите кошаркарски документарци, а во најава се неколку филмови, од кои ќе почекаме да видиме што ќе се комплетира, како што е мюзиклот за Viagra, кој гласи Boner, потоа филмот за човекот кој ќе убие за улога на Бродвеј во The Understudy, и ја очекуваме неговата верзија на Ромео и Јулија во хип-хоп манир, се разбира, во кој во криминогеното подземје се водат дуели со мечеви во Prince of Cats. Во прашање е прилично конвенционален и формулаичен филм кој го вади продорот во музичката индустрија и стадиумите на очајот во кој еден човек може да западне, жива песок од која нема излез, како што може да видиме во филмот Нали, кој сепак има среќен крај за бајката на кралот, кој со неговото семејство ќе одлучи да започне да гради ново кралство од почеток со здрав темел, кој доколку повторно допре до успехот ќе стане подвижна мета на љубоморните,
кои ќе посакаат парче од тој успех инстантно, без да го заслужат со својот творечки дух, кои до тогаш биле игнорирани, занемарени и малтене огорчени цел живот. Венеат гледајќи други како просперираат. Дали ќе успее пак во ерата на дигитално компресираната музика да има сакан одек, се сомневам и во него и во неговата релевантност, освен ако нема некаков си друг скандал. Така што не му верувам јас на среќниот наиван крај, ама Куросава или имаат различни поуки на учење на скромност. Филмот имаше својата премиера надвор од официјалната селекција на Канскиот филмски фестивал, за потоа од август A24 да го стави на репертуарите и да има ужасно низок профит од $1,5 милиони, што го забрза процесот на објавување на стриминг сервисот Apple+, што значи или беше потполнутнат терминот на прикажување на опашката на летото, или Spike Lee е во целост инфериорен за интересот на денешните гледачи на репертуарските филмови. Кој причинител и да е во прашање, нема позитивен одек ниту интерес за овој филм во јавноста, барем не за да се гледа на големото платно. Крими драма за носењето на тешката одлука, во која се преиспитува моралниот ков на еден лик, кралот на империјата, кои се обидуваат на секој подмолен начин да го провоцираат да го напушти тронот, завидливите, тие што очајно сакаат да застанат под рефлекторот, само што кралот ќе ја научи лекцијата дека сите пари не се добри пари. Ако морам да го евалуирам, тогаш Highest to Lowest од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 386-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И ви благодарам за вниманието. Поздрав!